Вистински лидер, достоен на предизвикот и тежината на функцијата. Почит за вас, претседателе Иванов, ова се одлики на морален и одговорен човек кон својата држава и својот народ. Браво, претседателе! Ви се поклонувам за од срце кажаното. Ова се само дел од коментарите на социјалните мрежи, со кои граѓаните на Република Македонија дадоа недвосмислена поддршка за одлуката на претседателот Ѓорѓи Иванов. Господине Иванов, вие сте човекот кој го оправда секој наш глас. Вие сте човекот со кој треба да се гордеат Македонците, човекот кој со своите постапки докажа како се сака Македонија, а со тоа го зачува суверенитетот и унитарноста на Македонија. Вие сте човекот на кој треба да му се поклони македонскиот народ. Можеме да бидеме спокојни со ваков претседател, бидејќи претседателот нема да даде мандат на лица кои во својата платформа се за рушење на суверенитетот, територијалниот интегритет и самостојноста на Република Македонија. Немам зборови да го опишам чувството по вашето обраќање. Ви благодарам многу што цврсто стоите во одбрана на Македонија. Тој товар што вие го преземавте може да го носи само вистински Македонец. Сега знам дека не сме оставени на милост и немилост на некој друг. Претседателот Ѓорѓи Иванов вчера ја објави одлуката да не му го додели мандатот за составување на влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Иванов соопшти дека ниту уставот, ниту совеста не му дозволуваат да даде мандат на секој кој го руши суверенитетот на Република Македонија.